Бугарски Минстрој пред нов проблем. Најдобрите рудари од Добрево и Тораница заминуваат за Србија. Благодарение на српските рудници што младите кои немат фамилии заминаа тамо да го тражат својот чере. Колку луѓе заминаа за Србија? Па, не моја проценка, ја од сигурни извори што знам, јас комуницирам со луѓе, преку 100. Преку 100, само тука од Пробиштип, од рудникот Злетово, да не зборам, исто има и од рудникот Тораница заминато, така да многу подобри плати тамо расправат и подобри услови за работа. Според евиденцијата на синдикатот, Србија како спас овдешните рудари ја гледаат веќе една година и оние што можеа таму отидоа одамна. Бранот на заминување се интензивира последните неколку месеци, откако Индијците ги отпишаа, а Бугарите не ги запишуваат македонските рудари на платен список. Ние веќе горе немаме инженери кои ќе работат. Отидоа во Србија. Имаме 150 рудари кои отидоа во Србија. Зошто да одат во Србија? Во Пробиштип и Крива Паланка сега се останати само оние што не можеле да заминат. Одевме нагоре, нели, во години сме, не не примат те тие работи. На ниеден пат сме те тие работи. Баравте ли работа у меѓувреме? Па баравме нагоре те, али со години, во години сме и никој не, секој млади тражи. Дури ми поставија прашање горе, вика, не дај Боже, вика, да се повредиш те тие работи. Имало там па некој кај нив член те тие работи, па треба да ти платам на целиот стаж. А тоа е голема сума. Ти си, вика, пред пензија, бе, редовно е, вика. Каде баравте работа? Па на кај Горни Милановци одиме и овамо на кај овие, како ги вика, на кај Косово те тие работи. Ова значи дека рестартирањето на рудникот е сериозно доведено во прашање. Ако Бугарите не побрзаат, реално може да се случи во Рударски Пробиштип веќе да нема доволно рудари.